мудри поговорки. Величината не значи и вредност, бидејќи тогаш огромниот камен би бил повреден од дијамант. Грубоста често се кае, пријатност никогаш. Многумина знаат многу, ама никој сам себе си. Среќата и виножитото најубаво се гледаат над туѓа куќа. Онаму, каде што не отвара ниту еден клуч, отвара трпеливост. Молчи или зборувај нешто што е повредно од молкот. Човекот има многу пријатели, се додека тие не му се потребни нему. Кој не си го знае местото, ќе остане без него.